Сватбена веселба во тетовска мала речица заврши крваво. Две лица, меѓу кои синот на претенникот, на владачката Дуи, джевата Деми, со прострелни рани во пределот на градите, заврши на операциона маса. Инцидентот за медиумите на албански јазик го потврдиле од семејството Адеми, велики дека две лица биле ранети од заталкан куршум. Поради сериозноста на повредите, тие биле однесени во клиничкиот центар во Скопје, на клиниката за торакална хирургија, информираат од тетовската клиничка болница. Дежурна екипа вчера ги примила двајцата повредени со по една рана во пределот на градите. Едниот повреден веднаш по првата помош однесен во клиника за торакална хирургија во Скопје. По направените исследувања и обсервации и поставената индикација, и за вториот е донесена одлука да се однесе на истата клиника. Од МВР информираат дека повредените се на возраст од 26 и 27 години. На лице место увид извршиле јавен обвинител и екипа од СВР Тетово. Министерот за внатрешни работи потврди дека на прославата присуствувал пратеник. Повеќе осврнувајќи се дека овој настан треба да крене јавната светска граѓаните дека на прославите место за оружје нема. Повеќе важно е колку е јавната свест генерално кај граѓаните во однос на употребата на огненото оружје. И овие настани треба да бидат настани кои што длабоко ќе не замислат сите нас. Семејните веселби не се прават за да таму некој се однесува неодговорно и да употребува огнено оружје. Јас никогаш не сум можел и сега не можам да го разберам тој начин на веселба со огнено оружје. Огнено оружје се знае кога и во кои услови се користи. Инцидентот се случил синоќа по 22 часот. Инаку, користењето на огнено оружје на прослави представува проблем кој долги години го има во Македонија. Според законот за прекршоци против јавниот ред и мир, на лица кои неовластено пука од огнено оружје, употребува пиротехнички средства или сличен експлозивен и лесно запалив материјал, ќе му се израче глоба од 200 до 500 евра.